Грдото пајче. Кратка, прилагодена верзија. Некогаш одамна, мајката пајка лежала врз своето гнездо и чекала да се испилат нејзините јајца. Сите јајца биле бели, освен едно. Наскоро, од јајцата се испилиле пет мали пајчиња. Но едно јајце останало во гнездото. Најпосле се испилило и последното јајце. Но ова пајче било поинакво од другите пајчиња. „Зошто си толку поинакво?“ прашувала мајката пајка. „Никој не ме сака, бидејќи сум поинакво“, тажно размислувало малото сиво пајче. Пајчето го напуштило домот, во потрага по своето вистинско место во светот. Дури и птиците на патот не сакале да бидат пријатели со пајче кое што изгледа толку чудно. „Не наликуваш на пајче, грдо си“, злобно му велеле птичките. Една старица го видела пајчето и одлучила да го вдоми во кокошарникот во нејзиниот двор. Но кокошката на старицата го предупредила пајчето дека старицата го чува за еден ден да го испече и изеде. Преплашено, пајчето избегало и се скрило во блиските трски. Еден ден, пајчето здогледало прекрасно јато бели птици и посакало и тоа да биде убаво како нив. Пристигнала зимата, а пајчето смрзнувало од студ. Еден добар земјоделец го спасил пајчето и го чувал во својот дом сѐ до доаѓањето на пролетта. Кога пристигнала пак пролетта, пајчето заминало од домот на земјоделецот и запливало во блиското езеро. Таму се случило нешто неочекувано. Пајчето го здогледало својот лик во езерото и сватило дека тоа не е пајче, ами преубав, пораснат лебед. Наскоро му се доближило јато прекрасни бели лебеди. Некогашното грдо пајче сега било најубавиот лебед во езерото.